Па јас на голем одмор и јас потоа почнувам да ставам без бомбони. И потоа почнувам да го пијам, но ми излета од уста. Вулканот кога го правеше? Да, вулкан. Тоа беше многу, многу интересен момент, кога он експериментира во Кока-Кола без бомбончиња и така стана во вулкан и И после хаос. После другарите трчаат по Кики, трчаат по наставничката. После си реков да не правам веќе хеми, но Убава си рекол. е убава. Не е ли? Да. А особено која хемија е најубава? Голема е разликата дали дете оди на училиште или не оди на училиште, затоа што кога оди дете на училиште, е прифатено од другарчињата, прифатено од наставничката, имате среќа да има и личен асистент и службите барем да работат од време на време со него, се разбира дека тоа дете добива многу повеќе отколку дете кое што би седело дома. Самата социјализација што ја добива детето, значи, како да се однесува со другите луѓе. Еве, кај моите деца тоа се гледа, од авион може да се види, колку му е потешка социјализацијата на мојот син, кој што одеше до второ одделение на школа, сега и оттогаш е дома и одеше во центар за аутизам, отколку мојот втор син, кој што одеше во градинка, па сега оди во училиште. Тоа шо мирë, se kam menu qa shë, po se s'kam pasur në këtë, do me thënë, se rasti më herët që kam dëgjua më, neve na kanë prit shumë mirë, Jarën sidomos e kanë prit shumë mirë, edhe prej, do me thonë, edhe prej nxënësve shumë e kanë pritën në atë klasën në ku është tash Jara, shumë, do me thonë, jam i kënaqur deri tash. Normal se për mua është ma lehtë se tash edhe mujt të bezom edhe me punë tjera me krye derisa të jetë Jara këtu, se kur ishna, do me thonë, Shkup dhe Ndina, u deshke me une tan ditën me upën me Jarën, se u deshke harxhime kam pasën, tan edhe punë jo, s'mujsha me as me punue. Значи, овие две години, од кога се трансформиравме како основно училиште со ресурсен центар, имаме повеќе случаи на ученици кои што се подготвени, кои што своето образование го почнуваат во нашето училиште, на тој начин се подготвени понатаму да го следат образованието во редовниот образовен систем. И тоа ми е навистина драго, затоа што сме постигнале некоја цел до која што имаат покажано резултати. Правото на образование генерално е многу важно право, воопшто во развојот на секоја личност, вклучително и во развојот на децата со попреченост. Уште Конвенцијата за правата на детето зборува за создавање на услови за остварување на право на образование на секое дете на еднакви можности, односно без дискриминација, без сегрегирање или без давање можност некому повеќе, некому помалку. Правото на образование, поплаките или претставките за правото на образование кај Народниот правобранител од секогаш се едни од најбројните или, ако не се први, тогаш се втори по ред за кои што граѓаните бараат заштита во делот на правата на децата, веднаш после претставките за проблеми во семејството или остварување на семејните права на децата. И сега за инклузијата поинаку се гледа и во училиштата, дури порано, пред 20, 25 години, и училиштата беа многу поригидни во делот на инклузијата, едноставно се знаеше дека во редовно училиште ќе се запише, и тоа ако родителот вложи напор и ако од училиштето постои волја, постои хуманост, меѓутоа, ако детето има когнитивен капацитет, да, има пречки со движењето, меѓутоа, говори, чита, значи интелигентен е, може да постигне. А за деца со потешки засегања, како аутистичен спектар, како интелектуална попреченост, не ни стануваше збор. Тие деца одеа во посебните училишта без никаков коментар. Е, сега, и државата тука направи многу, и вие, сите и останати здруженија со кампањи, со сето тоа, што не се плашите да го запалите црвеното светло, алармот, да кажете: „Чекајте, има многу работи во државата, меѓутоа има и една група на луѓе кои што се малку заборавени.“ Ние имавме исклучително голема среќа да многу рано во текот на неговиот развиток утврдиме, увидиме дека тој отстапува од очекуваниот развој. И благодарение на таа можност рано да согледаме дека тој, кај него се забележуваат некои одредени отстапувања, рано да го донесеме на проценка и да го добие соодветниот третман. Нашите почетоци беа исклучително тешки. Неговите почетоци беа исклучително тешки, во тотално отсуство на говор до трета, четврта година. Хиперактивност, не се врти кога ќе го повикате, не одговара на името, сериозни сензорни потешкотии и слично. Она што се случува во нашата држава во моментот, мислам дека оди кон подобро, бидејќи ако ги гледаме бројките од минатото, кога бројот на деца со попреченост повеќе беа во посебните паралелки и посебните училишта, кои што сега се, нели, трансформирани, можам да кажам дека радува бројката на зголемен број на деца со попреченост кои што влегуваат во прво, второ, нели, основно одделение и понатаму се надеваме дека тие деца ќе го продолжат својот пат и во средните училишта и, нели, понатаму и во високиот образовен процес. Во поглед на училиштето ние имавме навистина голема среќа. Тој да биде, значи, нашата ситуација во образованието, во училиштето, во тој едукативен процес, да биде вистински пример како треба една инклузија да изгледа всушност. Јас сум исклучително среќна што е тоа така, затоа што тој покрај него ги имаше личностите кои што навистина му помогнаа да го совлада целиот тој процес и да се вклопи во наставните, редовните наставни активности и да стане дел од групата, дел од училницата да стане. Исклучително сум задоволна што наставникот, неговата наставничка, се извинувам, заедно со стручниот соработник во училиштето и директорот секако, го дадоа максимумот од себе да ги изнајдат најубавите начини тој да биде инклузивно прифатен во училиштето. И емоционално се повеќе возрикуваат децата како мојот втор син кој што одат. Значи, прв пат и јас како родител доживеавме што значи детето да ти биде покането на роден ден. Па други деца да дојдат на роден денот на твоето дете. Значи, тие моменти не можеш на друг начин да ги пружиш на сопственото дете, освен ако не оди во редовно училиште. Пристапноста на училиштата генерално е застаната во некои архитектонски бариери, посебно за училишта кои не се реконструирани 50 и повеќе години. Исто ќе видите скали кои што нема гелендер, за лифтови да не зборуваме. Треба да се променуваат училиштата, да се направат дури и држачи по ходниците, лифтови, и пак ќе речам, гелендери секаде мора да има. Не може да гледаме скали без гелендери. Не може така тоа да се остави. Јас разбирам, училиштето е, мислам, старо, има и некоја патина во тие стари градби, меѓутоа не се пристапни. Сега кога зборуваме за тоалетите, во ниедно училиште, барем јас немам сретнато каде што има тоалет за лице со посебни потреби, за ученик со посебни потреби. Па Најчесто тоа е или го носи сега поново време образовниот асистент да го придружи, или пак родителот, или пак дури и детето не ги обавува физиолошките потреби додека е во училиште, затоа што не може, како ќе седне, мислам, како понатаму ќе се облече и така натаму. Пак ќе, за некои овие работи можеби се чинат банални, затоа што ги завршува автоматски, без никаква пречка. Меѓутоа, за човек со попреченост, буквално тоа е се. Има повеќе фактори. Едниот фактор е пристапноста на самите училишни згради и неприлагоденоста на училниците и на образовниот материјал кој што се користи во самата настава, тоа е едното, нели, мислам дека тоа е полесниот фактор кој што може да се надмине, бидејќи не е многу тешко да изградите пристап до зградата, внатре во зградата, да ги адаптирате училниците и просториите за да можат учениците со попреченост да учат. Мораме да спомнеме дека Министерството за образование и наука ги обврза училиштата при секое реновирање или при секоја адаптација на училиштата мора да имаат проектно предложена и соодветна физичка пристапност на овие ученици. Значи, веќе не само што е свеста на високо ниво, туку веќе и активностите, сите активности на конкретните министерства, пак ќе кажам фронтално, одат во правец на подобрување на целата таа инклузија и во образованието и во општеството на учениците, децата и лицата со попреченост. Duhet edhe jashtë objektit siguruar kushtet, siç është rampa, për lëvizje, për hyrje të sigurt dhe dalje të sigurt të nxënësve me kategori të veçantë. Pastaj edhe brenda objektit duhet siguruar kushte dhe mjete, ato përveç mjeteve didaktike që janë të domosdoshme, duhet siguruar edhe mjete tjera siç janë nëpër vendosja nëpër dysheme të korridoreve, ato rrugicat taktile, të cilat i ndihmojnë fëmijëve me nevoja të veçanta për lëvizje të sigurt gjatë pushimeve, gjatë hyrjes, daljes e kështu me radhë. Pastaj duhet pasur edhe tualetet e veçanta për nevojat e tyre fiziologjike. Pastaj duhet siguruar edhe mjete tjera plotësuese, sidomos në kushtet bashkëkohore, me sipas standardeve evropiane, çdo shkollë duhet të pajiset me dhoma sensorike, dhoma sensorike të cilat janë të domosdoshme për fëmijët me kategori të veçanta. Mendoj se të gjitha këto do t'i ndihmonin dhe do t'i kontribuonin fëmijëve të kategorisë së tillë që ata të ndihen më të sigurt dhe të ndihen të barabartë në shkollë dhe të ketë qasje, domethënë, në mjedisin inkluziv këtu në shkollë. Со добивањето на транспортерот во голема мера се променија условите, квалитетот и организацијата на наставата во нашето училиште. Сега нашиот ученик кој што има физичка попреченост може слободно има пристап до сите кабинети и простори во наше училиште, вклучувајќи ги и кабинетите и просториите кои што се наоѓаат на вториот кат. Со добивањето на транспортерот исто така добивме многу и во квалитетот и организацијата на наставата, затоа што претходно организацијата на наставата се вршеше според потребите на нашиот ученик, односно само на првиот спрат, а сега воведивме и кабинетска настава, вклучително движење на учениците од кабинет во кабинет, со што добивме поголем квалитет на работата на наставниците и целосно цел образовниот процес. Училиштата, некои училишта што сега, нели, се реконструираат, тука помогнавте и вие како фондација со сензорните соби, со скревањето на вниманието дека треба нешто да се направи, дека и тие деца заслужуваат третман, таа сензорна соба и така. Значи, за едно дете кое има аутизам, кое има пречки во развојот, значи, друго е кога ние ќе дадеме светло на денот, ќе кажеме дека нешто треба да се направи. Сензорната соба ни е од огромна корист од причина што е од едукативен тип, односно нејзините дидактички помагала се наместени повеќе да помагаат во наставниот процес. Има дел кој потсетува на училница, со бела табла магнетна која што е, и има исто така магнетни букви и бројки и учениците многу полесно учат, сите ученици, не само учениците со попреченост, кога манипулираат со рацете. Не само да имаат визуелни дразби, аудитивни, туку и манипулативни дразби, кинестетички повеќе останува во меморијата. Некои од учениците сакаат да влезат во катчето за смирување, тоа е една куќичка која што е темна и на нејзиното прозорче се гледа сензорна туба, а внатре ни стои и сензорното кевенце кое што е тешко и кое што делува доста смирувачки и релаксирачки. Врсниците се нешто што можеме да ги искористиме како ресурс за да помогнат во постигање на потенцијалите на, посебно на учениците кои што имаат проблеми во напредокот од различни причини. Значи, врсниците се секогаш оние кои што на детски начин можат да пристапат и да им помогнат на учениците. Убаво е затоа што се градат и самите тие се градат како личности. Другото дете добива поддршка, добива помош. Придобивките за другите деца, за типичните деца кога имаат во одделението дете со посебни потреби, се многу добри. Значи, тие за прв пат се среќаваат со вакви деца, самите деца си заклучуваат дека тоа си е дете како нив. Обично предрасудите се кај повозрасните, кај децата нема предрасуди, особено ако уште во прво одделение почне да учат со дете со посебни потреби, тие потоа си го прифаќаат како свој. Значи, го нема тоа што го има кај повозрасните. Така што еве една од ученичките кажа дека она кога ќе порасне сакава да биде логопед, за да помага на децата како Никола што има проблем со зборувањето. Значи, дури и поттик и претставува. Учениците се во суштина најголемата поддршка на своите соученици, бидејќи тука ученикот со попреченост добива чувство на припадност на групата, дека припаѓа во еден дел во нашето општество и дека е исто како нив, дека не забележува разлики од себе си. Во оваа ситуација клучна улога има наставникот. Значи, наставникот ги насочува учениците преку своето однесување. Некогаш не мора многу да се зборува, доволно е однесувањето на наставникот, бидејќи децата немаат стереотипи, немаат предрасуди, а учат по пат на имитација. Не можеме во моментот да кажеме дека 100% од училиштата се подготвени, со оглед на тоа што имаме и училишта и во градските урбаните средини, но и во руралните средини, но сме доста задоволни, бидејќи свеста се развива се повеќе, а капацитетите на училишта се зголемуваат, се прават се повеќе и повеќе потреби за инклузивни игралишта, за сензорни соби, за дообука на наставниците. Мислам дека во наследниот период многу е потребно да се зголемува и унапредува обуката на сите чинители внатре во образовниот систем. Од самите извршители, значи од самите наставници, па се до раководните функции, дури и до министерствата. Она што е вториот фактор кој што мене повеќе ме загрижува е знаењето на наставниот кадар за работа со учениците со попреченост и мислам дека вложувањата најповеќе треба да бидат во подигнување на знаењето на наставниците во работата со целото одделение, во кое што има и ученик со попреченост, бидејќи ни се случуваат пракси кои што не се многу добри, детето да се одвојува од целата група и да се работи индивидуално само со него, но тоа не е вистинската, нели, инклузија и не е вистински она што треба да се случува. Вистината е дека наставникот, еве сега да кажеме и со новите услуги на образовна асистенција, треба да створи инклузивна клима во самата училница, за да може ученикот заедно со другите, или ученичката заедно со другите ученици, заедно да учат и да растат заедно. Поголемиот син оди до второ одделение, трето одделение веќе го отпишаме, оти не беше прифатен од наставничката. И буквално ги натера другите деца, родителите да потпишуваат петиција дека неќат нивните деца со моето дете да оде. Има некогаш и отпор од наставниците, на пример, кога во одделението ќе им се падне, така речено, ученик со посебни потреби, тоа го кажуваат родителите, каде што сурово ќе им се каже, па не можам јас да работам со него, па дали е можеби подобро да учи во специјално училиште, па како, па што. Она што исто така е многу важно е да се вложи и во високото образование кој продуцира наставен кадар, значи таму да се видат курикулумите, што тие студенти учат и како доаѓаат подготвени од факултетот во наставата и мислам дека треба да се интервенира и таму, бидејќи да добиваме наставници кои што, нели, веќе ќе имаат некакви презнаења во делот на инклузивно образование и работа со ученици со попреченост. Следната поддршка која што планираме да ја дадеме на наставниците во општинските основни училишта е со практични примери за работа со ученици со попреченост. Сметам дека тоа е навистина голема потреба и истата да биде во координација со образовниот асистент. Ние како наставници треба да имаме поддршка од самите училишта, како институции, од родителите, затоа што всушност ние сме, сите сме сојузници во истата работа, значи и родителите, и училиштата, па реално и бирото и инспекторатот, сите имаме иста цел. Сите се движиме кон тоа да ги видиме нашите ученици среќни и успешни. И сите се грижиме за унапредување на образованието. Така да, што сме сојузници, значи сите треба меѓусебно да се поддржуваме. Родителите на деца со попреченост буквално се борат за егзистенција. Затоа што еве и кога фамилијата е со татко и мајка, значи со двајцата родители, обично едниот родител не работи за да се грижи за детето. Оти еве и да е инклузивно детето, ќе биде инклузивно 4-5 часа. За тие 4-5 часа никој нема да ти даде да работиш. Значи, затоа што работното време обично е 8 часа. Така што едниот родител е лимитиран на тоа работно способен човек или жена да седи дома и обично тоа паѓа и психолошки многу тешко на тој што седи дома. Еве во мојот случај, конкретно, еве моментално во мојот случај, јас сум самоохранен родител со две деца со посебни потреби, мојата мајка со напукнати ребра мора да е во кревет, јас сум доведен во ситуација, доколку во блиско време мојата мајка не се опорави за да ми помага со децата додека сум на работа, јас ќе останам без работа. Така што работно способен човек буквално си доведен во ситуација да се плаши за својата и егзистенцијата на децата. Во услови кога ние, јас како мајка, а ние како родители, се обидовме да го дадеме максимумот, значеше дека едниот од нас ќе мора да остане дома, да се погрижи за неговиот напредок, за неговиот развој, интензивно да работи и во домашни услови, додека другиот од родителите, другиот родител биде финансиски продуктивен и оди на работа. Финансискиот удар сам по себе искрено беше вистински предизвик за семејството, намалувајќи ја функционалноста до максимум, со некои последици што дури и ден денеска се чувствуваат, затоа што реално е многу тешко во услови кога треба и е потребно да се овозможи суплементарна терапија, да кажеме, или било кој вид на друга тераписка поддршка која што мора да се наплати. Тоа да се направи со исклучително ограничени приходи. Родителите стареат, нив и сите тие проблеми ги стареат, тие лавиринти, тоа одење по рехабилитации, тоа е се товар, не само физички, туку и емотивен товар. И затоа државата треба многу повеќе логистички да помага. Па финансиската поддршка во случајот со овој проект, стипендија за деца со посебни потреби кои што редовно посетуваат настава е добра, затоа што, еве да ви кажем, скоро секоја трета фамилија со дете со посебни потреби е сведена на самохран родител кој што се грижи за дете со посебни потреби, така што финансиски целокупно нашиот народ е истоштен финансиски и можете да замислите како е на овие фамилии кои што мора да обезбедат испитувања, одење на доктор, суплементарни терапии, така што секоја помош е добре дојдена. Секоја помош е добре дојдена, меѓутоа и од психолошки аспект, дека некој, многу ни е важно на нас родителите, дека некој се сетил на нашите деца. Позитивната стимулација која што се дава во вид на стипендија за да му помогне на родителот, нели, да оди ученикот со попреченост во наставата и како битна, бидејќи дел од тие ученици мора да користат и превоз дополнително, и помагала, и прилагодување, нели, на опремата која што ја користат. Секако, тука е ова што го напоменавте, дека во тие семејства некогаш едниот родител мора да ја напушти за жал работата за да ја овозможи поддршката на своето дете и сметам дека ваквите стимулативни активности се многу битни и дека треба државата час поскоро да размисли ова што се случуваше во рамките на проектот и сите овие 460 стипендии кои што се споменати да продолжат да се даваат дали со поддршка на локалните самоуправи или од централниот буџет, бидејќи знаеме дека основачи на самите училишта и се општините кои што можат за своите ученици, нели, да предвидат стимулации за да го поттикнат вклучувањето на овие ученици во образованието. Ne kemi ngërthyer në programin vjetor, në rregulloren dhe mbështetjen ligjore të ligjit për mbështetje sociale, do të përkrahen dhe mbështeten çdo kategori dhe çdo nxënës i cili gjendet në mesin tonë. Gjithë këto do të jenë me një kooperim financiar të mbështetur dhe të kategorizuar, e cila është përpiluar në mënyrë të saktë nga rregullorja që mbështetet në dy ligjet paraprake, dhe për këtë jo vetëm që zotohemi, por ne të marrim përsipër përveç këtyre nxënësve të cilët ju i përkrahni, ne do të mbështesim edhe kategori tjera ose nxënës të cilët i përkasin kësaj kategorie dhe për të cilët ne do të dalim në ndihmë gjatë gjithë kësaj periudhe. Значи, мотивирани од самиот проект, Општина Штип од месец септември 2023 година, односно од започнувањето на школската година, децата од учениците од прво одделение кои што се со попреченост ќе обезбеди стипендија. Најмногу уживам во цртањето. Тоа е моето задоволство. Во неколку наврати ние сме зборувале за нашите почитоци. Нашите зборувам затоа што јас сум постојано до него и сум му поддршка во секоја смисла на зборот. Беше тој изолиран случај кога на подарок тој доби платно и акрилни бои. Му дадовме шанса, си дадовме шанса и на двајцата во понатамошниот тек да се извежбаме, да откриеме некои нови техники, да научиме нешто ново. и со текот на времето да тој станува се посамостоен и посамостоен. Многу сакам да сликам, кога најчесто има нешто форми, цртање. Јас често си користам 2D и 3D. Порано почнав со 2D, сега со 3D. Тоа сега комбинирам сега 2D и 3D. И тоа го правиме со акрилни, односно со темпера, со водени, со фломастери, со колаж ако имаме, со мрс, односно со пастелни бои, со дрвени бои, дури и молив. Лесно се согледуваат јаките страни, најчесто, да, има некогаш кога треба малку повеќе да анализираме за да пронајдеме повеќе јаки страни кај одреден ученик. Меѓутоа, секој ученик има јаки страни, секој дете, секој човек има јаки страни и наше е да ги пронајдеме, да ги воочиме и понатака да се надоградуваме на нив за да го изградиме детето во подобра личност. Нашето позитивно искуство во однос на препознавањето на талентот значеше можност фокус да ставиме на неговите можности за сметка на неговите попречености. Секогаш има и се уште имало и се уште има ситуации во кои што тој навистина се бори со попреченоста, со сите тие низа ситуации кои што го земаат вниманието, создаваат потешкотии во секојдневието и слично. Меѓутоа, имавме неверојатна среќа да го најдеме, да го пронајдеме овој негов талент, да се држиме за неговата, за среќата што тој ја носи во неговиот живот, да му посветиме максимално внимание и да си покажеме на нас самите, на нашите блиски, на нашето семејство и на општеството наше, дека можеме, дека Филип е многу повеќе од дете со аутизам, дека Филип е многу повеќе од попреченост, дека тоа дете може со соодветна поддршка да направи вистинско чудо.